Дали са редовни автобуси? Да? Јас да ви кажам, не живеам во Скопје, на периферија од Скопје, и исто се возам со градски автобус, меѓутоа е катастрофа. Петокот цел ден чекавме автобуси. Цел ден. Дошол од друга страна, отишол затоа што му паднало стаклото од прозорот. Еден не дојде. Можете да сватите, на саат ние имаме таму автобуси, 66, и можете да сватите три автобуси да пропуштите. На тој пекол изгорев. Изгорев. Вопшто не сум задоволна. Не, да, до што е работа дај? До како е? Не знам. До кого е? Појма не знам. Нема. Важно, не сум задоволна. Со градски не сум задоволна. Не прашувајте. Мислам. 8:15 чекам 7 од висича. Сеја чекам 24-ка, а видите која е време. Мислам, стварно нема смисла. Како за морчиња да сме во автобусу. Кој пушта клима, кој не пушта клима. Имаат апликација. Апликација не можете да бидете сигурни на неа. Не е пушта? Не. Не. Еднаш седевме у Лисиче, пет жени, кај сите апликацијата погрешно кажуваше, различно кажуваше дека доаѓа автобус. Мислам, стварно е, немам зборот. Разбирам дека летен период нема ученици на маленице, али барем тоа што го даваат во апликацијата да се придржуваат. И нив не им е лесно, разбирам. Да. Меѓутоа, ние што да правиме? По едно 10 минути. Кажете ми, приватен или државен чекате? Државен, да. Државен? Редовни ли са автобусите, задоволни ли са? Не. Не се редовни, многу дефекти се прават, народот стои, насабајле и после падне, гужва неверојатно, луѓе со нервоза, по стресови, не може дома да се гледат на време. Не ги окривувам никого, освен се знае кој е крив, треба да си преземе одговорноста, автобуси да си набават, да има редовно за нас, патниците, да си идеме и да си гледаме, да си одиме на работа и да си дојдеме дома на време. Да. За сега има. Јас барем тие што ги користам ги има. Сега чекам, треба да дојат. Сега обично некојш доаѓаат, некојш не доаѓаат. Кога како? Се чека и на вечер работите нови од аеродром до центар се чека доста. Посебно 8 на вечер до 8:30 нема автобус. Чекате по половина час? Да, по половина час. Да. Приватен или државен автобус? Било како. Сега кој ви одговара? Сега до транспортен центар. Забележувате некоја промена со автобусите во последно време? Много редко, много редко. Не чекам многу. Од кај нас брго одат, се, да не ги критикувам джабе, добро. Има повеќе избор. Повеќе избор има од таму. Повеќе избор, па да. Ема. Да? Добро. Некој чекам пола сат. Пола сат. Што чекате, приватен или државен? Државен. Кој број ако не е тајна? 21. Кај дете му го чувам, кај син ми, се скапам чекајќи, нема, готово полусаат, саат ти почекаме 21 за Балдов, че си слушнала. Нема редовно, ги скочува, нема шофери, вика, ми не сме криви, вика, што правиме сега во Авдутина, а? Каде е таа да види колку чекаме? А? Не е убаво, неки да во други држави да видиш како е. 5 милиони. Дали деновиве забележувате подолго време чекање на автобус или редовни са автобуси? Како да ви кажам, че ви изложам. Не забележувате? Каков чекате, приватен или државен автобус? Кој дојде? Баш двојка чека. Кој имаме проблем со 20 седмица. Зиме, лета, сега имаме на сати 10 минути. Да, треба да одиме 15 минути до седмици или 20 минути до петка. Ето, е катастрофа. Ти обезвреднува имот. Да, на сати 10 минути, значи новија го решени уопште не е ни хумано да имаш, нели? И кога така треба да одиш на работа и некоја потреба, да одиш по жешкото. Така е. Да. Ма какви редови? Не? Ма јогме какви редови. Табла врти овдека нигде го нема без. Па понози во. Па некош да, некош не. Да. По колку време отприлега чекат автобус? Епа зависи, некош 15-20 минути, некош пола сат и сат, зависи. Па 10 минути, сега 24 за една минута треба да дојде. Редовни ли се автобуси, да? Па на сат нашите ги има до игралиште. Така? Чекаме на сат, редовно тоа е, што да правиме. Жешко е многу време, да. А задоволни ли сте вие од тоа како функционира градскиот превоз? Па функционира, не излегувам редовно, така, по потреба само, да. Ако сум пензионерка млада.
ама по потреба излегува. Сега само што дојде. Само што дојдовте? А како е, редовни ли се автобусиве? Па е да ти кажам, ретко се возам и гледам на распоред. Точен е распоредот? Па точен е, да. За четворка. Градскиот, да. Овие од приватните немаат клима обично, така. Помаца се качува на клима. Добро утро. Дали чекате долго време автобус? Колко време? Сменат ли е Скопје од кога сте се отселиле? Па, не е оно истиот што беше. Во која земја живеете? Франција. Во Франција? Во градскиот превоз во Франција, како е? Добро. Различен ли е од Скопје? Одличен, не е добро. Па, не е лош. Према нашиот, добро наши. Ќе погледат, јас сум во Франција, ма... Јас сум тука родина, да така да... Секој си викам дека е ова наше. Каква автобуска карта користите вие секој ден? Пензионерска, пензионерска, да, да, пензионерска. Пензионерски? Полнувам 10-ка, градска. Така? Да. Пензионерски. Си купувам. Секој дневно? Да, да. Во автобус или како? Во автобус, на билетари и така. Така ви се исплати најмногу? Абе, не се исплати, ама што да правим. Месечен билет, иначе сум пензионерка, месечен билет си користам. Да, за пензионери месечен билет ми е, да. Пензионерска имам. Со картичка. Со картичка? Секојдневно си купувала? Не, секојдневно. Еднаш на 10 дена. Чисти ли се автобуси, да? Не, нема шанс. Ништо не ни помага више. За вас младите, за мене. Па, овие, да речам исто, така се почисти. Меѓутоа, овие приватните имам забелешки, и што помалку се чисти и се многу постари. И... така, не чисти, да речам, нема клима, така, поредко се вози. Не се чисти. И овие седишта што се тапацирани, не се за нашиот народ. Искинати, шарани... Тоа е нашата култура, не можеме ние повеќе да подобри да бидеме. Не зборам за сите. Јас сум задоволен во кисела вода, чисти се 24-ка и така на така. Така? Во однос на се останато во држава, колку толку, сум задоволен. Како? Пензионер и така. Не се чисти, хигиена не се одржава. Да? Како не чисти, не се чисти? Не. Не се чисти и... Градски е нула. Па не баш. Не баш? Не. И народот е... Знаеме какво сме. И од превоз? Па така. Така? Оценка од 1 до 5? Тројка. Така? Што е? Има некои деца, скртат, гаѓат по седиштата. Не. Не се чисти. Па така, али е вручина. Натре е топло? Натре е топло, да. Редко кој има клима. Па барем до сега, беа чисто, да. Топло, некако порано, але... А знаете што викаат шоферите? Минималец ни дават, како возиме, така ќе возиме. Чисти се, ја не сум приметил прляштина, до душа, зрамота. Да. А дали има гужва или е хумано да се вози? Кога е шпицот, да, кога идат на работа, кога се враќаат, да, иначе не. Гужба, обавезно има гужба, кога го нема, како нема гужба? Кога, например, ќе закасне, тогаш е страшна гужба. Нема сега, може би ради високите температури тоа се случува, редко луѓето одат, дока и 10 сато, 11 веќе, после се празни.